Редовно се исплаќаат платите и сите обврски кон вработените кои го тушеле комуналното предпријатие ИСАР, а кој е најголемо во источниот регион. Нова предпријатие над десетина години се дави во финансиски долгови, поради каматите кои ги има за неисплатен кредит, како и кон добувачите. Рестриктивни мерки ќе има и годинава, откако менеджментот ги воведе поради лошата финансиска состојба. Оно што како предизвик е во оваа година, исто така, нели она обврска која ние имаме кон Министерството за финансии за сервисирање на кредитот, односно на каматата, бидејќи напоминуваме многу наврати дека кредитот е исплатен, меѓутоа останува врската за каматата, која е висок износ на месечно ниво, кој ние заедно со локалната самоуправа и понатаму го чувствуваме како горен финансиски притисок. И она што исто така представува финансиски притисок на самото јавно предпријатие, сервисирање на доспејаните обврски по основ на електричната енергија. Тоа е проблем на сите јавни предпријатија, тука и ние, нели, сме вклучени како јавно предпријатие. Нашите обврски исто кон сервисирање, кон нашите добувувачи за електрична енергија се огромни. Купниот долг на ИСАР е над 3,5 милиони евра. Во моментов се прават напори да се исплатат на рати 26 милиони денари. Ова е долгот за струја кон еден добавувач. Според Зајков, доколку се успее во планот, годинава ќе биде финансиски стабилна за ова комунално предпријатие. Решение се гледа и во продажба на дуќани на градскиот пазар. Врз основа на ова обврска и побаравме и Советот ни донесе одлука за продажба на дуќаните или на недвижност во висина од некои си 12 милиони денари, со кои сакавме да ја сервисираме ова обврска. Меѓутоа, два пати објавивме продажба на дуќаните, не успеавме да ги продадеме, бидејќи не се појави ниту еден заинтересиран кој би сакал да инвестира, односно да ги купи овие дуќани. Сега во моментот разгледуваме кои се сите опции кои на нас како јавно предпријатие ни стоат на располагање, ја гледаме финансиската кондиција, како да влеземе во подпишување на спогодба за сервисирање на овој долг кон добувачот за електрична енергија, која напоменуваме електрична енергија која била добавена за јавното предпријатие во период кога беа високи цени. Меѓу рестриктивните мерки за Штипски ИСАР е и да не се вработуваат нови лица во администрацијата. За оваа година не се планирани нови вработувања, односно секој оној кој ќе биде испразнет по основ на пензионирање ќе се направи длабока и детална анализа дали има реална потреба, со тоа што како добра практика ќе го користиме секој испразнето место во административниот дел, односно во оној дел кој не додава вредност на јавното предпријатие, нема да биде распишен облаз за ново вработување. Меѓутоа секој оној испразнето место во оперативниот дел ќе биде заменето со ново, бидејќи не смее да трпи услугата на граѓаните. Или, жаргонски да биде по-пластично објаснето на граѓаните, сите оние кои влијат во услугата и квалитетот на услугата, ќе бидат заменети по основ на пензионирање, а административниот дел не. Последните анализи покажуваат дека домаќинствата и фирмите сметките за вода и собирање на сметот ги платјат. Редовни платјачи на сметките се 80% од корисниците на услугите на ИСАР.